Уште колку време ќе ја чекаат рекафта пациентите со цистична фиброза кои не се итни случаи? Освен за осумината, за која безбеден лекот, се чека и за уште четворица кои се во потешка состојба. Докаде е процедурата за набавка за нив? Не се знае. Советникот за здравство на премиерот доктор Ана Данева Маркова очекува дека брзо ќе се усвојат законските измени, за да може државата да купува трикафта директно од единствениот производител. Предлог законите се доставени во собрание, ама официјалната процедура за измените не е започната. Во соработка со поголем број на експерти, законски измени, кои што оваа недела се во собраниска процедура, поточно на 16-ти, се надевам и интенцијата е во што пократок рок да бидат усвоени законските измени, кои што предвидуваат измени во два закона, тоа се Законот за лекови, Законот за здравствено осигурување, и што побрзо ќе се усвојат законските измени, толку побрзо пациентите ќе имаат поедноставен и побрза достава на сите лекови. Измените не ги опфаќаат само пациентите со цистична фиброза, туку и сите групи на пациенти за кои што се набавува терапија на овој начин. Инаку од 8 темина, за кои сега има лек, 7 се возрасни над 18 години, а едно е дете. 6 пациенти ја примаат терапијата на детската клиника, додека 2 пациентки кои се во ризична состојба, лековите ќе мора да ги примаат во болница и се хоспитализирани на клиниката за пулмологија. На лекот Рекафта, како спас за нивниот живот, се надеваат околу 130 пациенти со цистична фиброза. Иако оваа терапија ја бараат речиси 3 години, за жал требаше да почине нивен соборец, за да владата и останатите надлежни институции да ја убрзаат постапката за обезбедување на лекот, што живот им значи.